Четири мандати и тројца градоначалници опфаќа ветувањето за реконструкција или изградба на нова градска концертна сала на местото на универзална. Иако концертната сала е надвор од употреба 4 години, вработените ни ги отворија вратите на универзалната сала. Во моментов, во универзална работа 25 лица. Техничарите одржуваат зградата и салата безбедна. По уривањето на дел од покривот, што беше причина за затворање на универзална, не се случил поголем дефект. Но објектот е оставен сам на себе, што дополнително ја оштетува салата. Во 2015 година, кога се стави клуч на врата, не беа направени поправки на постоечкиот објект, бидејќи во тек беа постапки за избор на ново решение за градска концертна сала. 4 години подоцна, состојбата е иста. Нема ниту конкретен проект, ниту средства за реконструкција или целосна изградба на нов објект. На оваа сцена, на која се одржани повеќе од 5000 театарски представи, концерти и други културни настани, нема повеќе настапи. На овие настани присуствувале повеќе од 7 милиони посетители. Директорот на универзалната сала или конгресен центар Александар Македонски, Филип Аврамчев, очекува град Скопје и Министерството за култура набрзо да најдат решение кое би се одвивало во фази со цел додека се преземаат активности, просторот да може да се користи. Сепак моето мислење е дека треба што поскоро да се најде решение, бидејќи веќе е скоро четврта година салата како не работи и треба што побрзо да почне да се нешто да се случува тука, да почне да се реконструкцијата или било што. Бидејќи граѓаните мислат дека нешто се случува, има некоја реконструкција, но се уште сме во фаза некоја на подготвителна. И јас искрено, бидејќи проектите се скапи, јас лично ми одел со некое, да кажеме, поевтино решение кое што за брзо време ќе ја врати универзалната сала во употреба, бидејќи најголем проблем е со затворањето на Метрополис, па и на универзалната сала Скопје остарато без концертна сала моментално. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов и поранешниот министер за култура Роберт Алагьозовски најавија дека реконструкцијата ќе почне оваа година. Сега од Министерството за култура ни одговорија. За подетелни информации обратете се до град Скопје, како надлежна институција која ја води постапката за изградба. Станува збор за капитален проект кој би чинил десетици милиони евра и е трошок кој градот Скопје не може да го издржи, велат од кабинетот на Шилегов. Изградбата на нов објект за универзалната сала од секогаш бил проект кој е планирано да се финансира од државата, додаваат од таму. Во буџетот на град Скопје за 2019 година не се предвидени средства за оваа намена. Од аспект на проектот, град Скопје ќе подржи проект за универзалната сала, без разлика дали станува збор за реконструкција или изградба на нов објект, кој ќе ја зачува неговата автентичност и функционалност. А проекти има три. Од 2008 година, идеен, основен и изведен проект на Архангел Бойс. Од 2013 година, идејно решение јајца на Стоун Дизайн. Од 2014 година, реконструкција со надградба и доградба на Градежен институт Македонија. За изработката на овие проекти, потрошени се приближно 165.000 евра. Основниот проект пак, на Архи Груп План за јајце, беше проценет на 405.000 евра. Идејата за проектот јајце беше напуштена поради проценките дека реализацијата ќе биде многу скапа. Првиот проект, изработен од архитектот Ангел Ситновски пак, беше даден на ревидирање на ГИМ и прифатен како поисплатливо решение. Сите овие проекти се наоѓаат во универзалната сала. Тука е и првобитниот купен од бугарската фирма Техноекспорт Строј, а реализиран со донација од 35 држави. Со архитектот Ситновски, чи проект е најблиску до постоечкиот изглед, се сретнахме во универзалната сала, каде што тој службено, но и приватно на концерти, има поминато многу време. Вели дека е подготвен, доколку е потребно, повторно да го доработи неговиот предлог. Па проект како проект брзо се работи, значи за 3 до 4 месеци максимум со сите фази ако се почне, затоа што веќе имаме некои подлоги. Е сега да, зависи од парите и колку време ќе им треба за реализација. Меѓутоа мислам дека до 2 години некаде би можело се да се заврши. Сега останува до градот да видиме што ќе одлучат да дали реконструкција или пак нов објект. Ако би правеле нов објект, тогаш би го правел пак во стилот како што е постоечкиот изглед. Меѓутоа, секако се нови технологии, затоа што ако се направи реконструкција, треба целиот објект да се соголи, само конструкцијата, онаа челична да остане, подрумот исто долу, тие бетонски полукружни темели. А ако се прави нов, тогаш има и простор под целиот
простор за гаражи да се паркираат возила и секако би се добил современ објект. И додека се најде решение за враќање на универзалната сала на публиката, институцијата универзална сала годинава има на располагање 214.000 евра од градскиот буџет за организирање на настани, кои најголем дел ќе бидат реализирани на отворено или во други објекти под управување на град Скопје.